Солза и смеа започнаа со прикажување на најновите епизоди од новата сезона на нашата телевизија. Она што гледачите и оваа сезона можат да го очекуваат се интересни теми и препознатливиот хумор на оваа неуморна екипа. Солза и смеа веќе е четвртата сезона. Од 1 октомври започна со емитување на четвртата сезона на Тера телевизија, познатите наши скетчеви. Ова сезона, значи, почнавме да работиме нешто поинако од претходните сезони. Сакам да кажам, попрофесионално почнавме да ги работиме работите во однос на монтажа, на колор корекција и сите тие работи. Попрофесионални, попристап кон скетчовите. И темите се истите од секојдневието на нашиот македонски намачен народ. Да, буквално секојдневието, што за разлика од лани почнавме да се занимаваме со други професии, освен полицајците, плавушите, тука ќе најдат место и водителите, новинарите, судиите, поповите, така натаму. Значи, не, мислам, никој не е намерно да се навреди некој, значи, буквално ќе го пишем обществото во кое живееме на некој наш начин, кој што ние само знаеме да го направиме. Дали обично не проверувате гледаноста? Значи, секако на самите епизоди, бидејќи уште пред вие да почнете, сите нас не прашува кога ќе започнат Солза и смеа со повторно прикажување и слично. Да, минатото лето на Тера одеа репризите од прошлата сезона. Тоа најубо ќе треба да ви каже кумбата. Мислам дека задоволително е гледаноста на, како на во Тера, така и на интернет. Значи, сме задоволни. Овој четврток поврзано секако со Солза и смеа, битолчани и битолчанки ќе имаат можност да уживаат во вашиот хумор, но во живо. За што точно се работи? Па, значи, овој четврток на 18-ти во ресторанот Финс, значи, наши партнери не поддржуваат во скетчовите за голем број представи, па зрешив муште еден заеднички проект да правиме, значи тоа е кабаре вечер во четврток во ресторанот Финс. Солза и смеа, значи, има искуство со вакви кабаре представи, одамна сме правеле. Сега сакаме, значи, освежени со нови скетчови, една забавна вечер да приредиме во ресторан Финн заедно со група Оскар. Значи, секој што сака може да си дојди, да ужива во амбиенто, да слуша музика и малце да се смее со нашите скетчеви. Исто така ќе спееме и неколку песни наши авторски што ги имаме спремено. Ќе имаме и нова песна, значи, каде што тие што ќе бидат гости вечерта во Твинс, премиерно ќе ја слушнат првпат песната. Се надевам дека интересно ќе поминиме. Влезниците, значи, за таа кабаре представа се по 100 денари. Значи, секој што сака да дојди таму или претходно да си резервира, значи, тоа може да го направи со купување на билетите во ресторан Твинс, од вработените таму. Па се надевам дека четврто кубо ќе поминиме и се гледаме таму. Кога веќе ги споменавме самите представи, дали припремате уште нешто ново? Да, значи, после успешното лето на Зет дома за тво бурни време, значи, еден најпосетуван настан во Хираклеја, значи, сами што се организиравме. И после Центар за култура, значи, таа представа што помине и неколку представа што изигравме, значи, стварно сме презадоволни од летово и од ова представа. Сега спремаме нова, се вика Радован Трети од Душан Ковачевич. Значи, тоа е српски автор, српска представа, пред многу години е играна во Белград, ама сега ние ја обновуваме, наставно си ја правиме на наш стил. Текстот е преинтересен, поќе нема да откривам, ќе си дочекат граѓаните на награда и тие пошироко што ќе сакат да дојат да наградат. И ќе се смеат со Солзи, оти стварно едно од поубавите представи, значи, сегаш викаме поубавите, ама сериозно, значи, стварно е комично и прејака представа. А овој четврток ве покануваме на кабарето на незаменливите Солза и смеа во ресторан Твинс, кај Попот. Со почеток од 20 часот и 30 минути, присутните ќе ги забавува и група Оскар. Влезници по цена од само 100 денари. Се гледаме таму.